Со овој проект на студентите од Штуловиот универзитет во Тетово им се овозможува дури половина од наставата да ја следат во некоја од шесте компании. На тој начин и самите бизнисмени ќе даваат идеи за развој на соодветни кадри, какви што на стопанството му се потребни, а во државата има недостиг од нив. Навистина има нешто што нам ни фали, а тоа се квалитетните кадрови соодветни за работа. Оти ние знаеме со овој систем, овој начин на изваѓање на кадрови само заради тоа што треба да завршат некој факултет и дека е приоритет на влада да нема необразовани, а при тоа јас мислам дека неквалификувани добиваме со дипломи, не би сакал понатака да ја наоштам на, нели, реториката, пошто во тој квантитет има и квалитет секако, но ние одиме со еден наш конкретен проект, кој што мислам дека ќе им служи како пример и на сите други како да ги држат нивните универзитети подалеку од политиката и како да бидат поблиску до она што ствара, а тоа е стопанството. Според ректорот на универзитетот Замир Дика, странските инвеститори во земјава бараат кадри кои ние често ги немаме, па треба допрва да се обучуваат. Со оваа програма студентите со самото дипломирање веќе ќе бидат подготвени да излезат на пазарот на трудот. Со шест компании веќе и практично потпишавме договор, тие ќе ги стипендираат сите тие студенти кои ќе продолжат студиите на овие програми и исто така ќе ги стават во располагање нивните капацитети да студентите за време на студирање да можат директно да се соочат со нивните перформанси, проблеми, да се соочат, да развиваат модели и така што кога ќе дипломираат да бидат спремни директно да допринесуваат за развој на таквите компании. Едниот модул се однесува до современ менаџмент на компаниите, вториот модул е апликативна информатика за ICT компаниите и третиот модул е современ банкарски менаџмент. Во секој модул ние очекуваме од 15 до 20, значи максимум 20 студенти за еден модул, да можеме квалитетно да ги поддржиме студентите при стекнување на потребните знаења и компетенции. Студентите веќе може да се пријавуваат за да искористат оваа програма. Практичната настава ќе започне со почетокот на новата учебна година.